ништо, ништо, ништо. И минус 15 кила секој човек. Секој. Некој е влакна под мишка, ајде ќе правиме бен. Ќе правиме бен. Да. Абе ние крстивте, кој го крсти, зашто? Бета хаус што значи? Божидар. Ајде Божидар да. Бета хаус. Повторно фамозната приказна. Да, Бета хаус милион пати ова сум го кажал, не е интересно. Само ти го кажуваш. Само ја го кажувам, а не е интересно ич, затоа ја го кажам. Најсериозно. Затоа што требаше да свириме и неавме име. И бевме кај Стеф, поздрав до Стеф, басистот, он е на работа, да не го заборам, и неавме име. И го гледавме овој филм в Американска пита и пошовевме клинци, ништо не правевме друго, освен да пиеме пиво и решивме така да се вика Бен. Да. Да. И првата свирка? Тоа. Много сме горди на Стеф, шо ни можува ние да го дадаме ова интервју, да го ги нагледа во останатите проекти. Правните работи он. Да, он ни прави правните работи. Да. Beta House Construction. Beta House Construction. Првата песна 2009 година? 2013 беше првата песна. Првата зграда беше 2009. Да. Точно. До City Mall, она големата. Таа е наша зграда. Таа е наша зграда. Треба нешто слободно, брате. Алекси ја конструираше? Од секогаш не работеле овакви работи. Архитетка. Многу добро си имаме покажано најискрено. Ти кажам, да, ни веруваат, тепте не убаво. Не. Се дружиме, сварно. Сите стандарди сме исто. Леле. Да, да, све свое се врачува. Оп, 2013 година. Нека чека бизнисот, кажа. Чекај бизнисот, ме бараат за станој. Готово. 2013-та, која е песната? Монализа. Монализа. Монализа, да. Се. Тоа е... Првиот... И околу тоа има многу интересна приказка. Ми се јаво е Раде на телефон, ја пијам вино. Многу интересна ситуација. Гледам овдека на водно и станови нешто и ми се јаво е Раде, ми вика слушај брат на телефон, вади гитарата и ми свири и почнува. Јас ова Скопје, чаршија. И викам, леле, дечко му викам, ова гази мора да се усними. Ми викам, немој да ме заебаваш. Му викам, озбилен сум, мртов лага. После тоа го собираме Бодин. Да, го собираме Бодин и Стеф и ја презентираме таа фамозна идеја. И онда се влага у студио, искача првиот сингл на Beta House. Мона Лиза. Мона Лиза. Снимаме спот. Неуспешно. Снимаме спот. Да, ни викна батерија. Неуспешно беше снимањето на спотот и извадивме без спот. И ден денеска има видео coming soon. Coming soon. Можда не кажам тоа ке. Видео ово е ко годо. Не доаѓа. Теоретски, така да. Тоа е тоа. И после втор сингл излезе Емил. Тачно. Емил кога годе? Година за сериозните работи. Будин, која година е за сериозните? 2014-та, таму февруар. Февруар. Така беше? 2014-та, да. Година дена веќе у етерот. И поише. И поише. И некој месец. А сега излезе Ана. Ана е недела дена у етерот. Па така нешто. Има 400.000 views на милион бе будало. Не си видал од преска. Отворил. Тоа све имаме на место. Овие од YouTube ли ме бараат? Да, за тоа викаат милион ќе стигна. Компензираме за нешто. Станове компензираме за сега. Е, новата зграда на YouTube ние ќе правиме. Јасна неприсвест, таа е нова песна што треба да искочи. Пази колку е, пази се. Јасна неприсвест, не знаеш дали е јасна неприсвест или си јас на неприсвест. Или јас неприсвест. Све може да смени, брат. Така и у градежниството, еден спрат може многу да смени. Многу да смени. Да, дупот ако не го смениш, отиде све. Дека ова на микро глупот. На макро која иде. Колегата знае. Инвестира он ние работа. Да, јас сум да, инвесторот тоа. Јас сум берза поише работам тие работи. Иначе се гледа дека не успеат проектите. Беше вака. Да, сега. А сега е вака. Може да по колегата. Многу интересно, многу интересно. Колегата ми е на пауза сега преска со багерот. Со багерот работаш? Да, ма му реков да не га ломи многу, не можам му обед да правам, не се, не те слушам тебе. Спотот иначе многу добар. Кој ги правеше спотовите? Психове, психо Огнен Шапковски, он ние за тоа заложен. Шапковски джудже. Джудже. Не, нема. Упреговори сме се. Отидовме у Куманово по джуджето, али за третиот најверојатно. Девојки собравме место од Куманово, неголи джудже, така? Собравме девојчиња од Куманово. Да, од Куманово се девојчиња. Джуджето не може. Еј, како си кажа дечкото што ги донесе? Стефан. Стефан, да, Стефан. Поздрав и до него. Да. Ама цела екипа, брат. Последниот спот ветува психо дека има джудже, да, конј и црн и евреј. Сварно. Ќе влезат сите у бар. И тоа ќе биде. И као вицке ми. Као вицке ми, да. Па може. Што имаме, планираме промоцијата на спотот да биде како бомба да објавуваме. Снимени разговори помеѓу нас и режисерот како го договараме. И ми се јавам на сигурно слушај, имаме сјајна идеја за спот. И имам преј, топ шубаво ви текнало, джуджа дали. Ама се последни ово јутуб, дај би изгаси ги дечко, после. И
Така. Планирали албум? Да. Албумот е направени са песните, не се сите снимени, значи сега постојано планираме уште 2 или 3, не се знае точно колку ќе биде. Летот ќе биде зафатено. Да, дискочат да, песни, е... кажи. Тоа е зашто имаме многу добро научено како систематски да работиме, пошто ако не градиш од темел, онда, да, онда може да имаш многу голем проблем. Да, и заради тоа албумот полека-полека, значи почнува темелот, темелот, па сега ќе издадеме 3-4 спрата сега во... Сингли? Во... Да, имаме малце форца ќе издадеме. И после таму при крајот на годината више се завршува тоа се фасадира. Карабина се. Све има да биде прозори, да биде гром и после на отварање. Ок. Па 12 спрата или 11 ќе биде зградата. Да. Е сега да видиме, знаеш, ти, ја ти кажав еден спрат многу мења, така да ќе видиме тоа што ќе испадне. А ма ги градиме, до сега сме ги граделе со Ивица Анкуловски. Да, сега тук минеме и студио, сега задњава е работеше Роберт Бутилов. Да, он ни правеше микс мастер и продукција и све тоа што беше, он ни е интериер дизайн на оваа песна. И добро испадна, ти кажам, задоволни сме и луѓето баш нека кажат. Поздрав до, до Сенчо и до Боро што ни снимија Дувачи. Така, да. И некој друг, да, не знам да не забораме. У зграда по спратови до сега имаме Леа стан. На втор спрат е Леа. Да. На трет спрат се Сенчо и Боро. На, на четврти е Владимир Петрович. Така е. Сега сме у преговори со Тони да влезе на шести. На шести, ама јон не е свесен. Јон не е свесен уште дека треба да дојде. И тога е страдава ќе ја напукаме, брат, и ќе видеш што ти кажам, разбираш. Најбољи зграда, најбољи зграда скопи има да биде. Бол останава на YouTube, таа друга ќе. Освен по дома нешто наступи лево десно градите. Да, да градиме. Кај е најинтересно, кај се си поминале убаво и некоја анекдотика од нас. Кај што прошло добро со изградба нешто се деси. Ей, не знам кој, не знам ми пуро, ја. Абе интересно беше Раде кога влезе у, у апсолутен боно фазон на пиволен. Тоа беше многу добар настап по принцип, кај што се нели таму ги испогази тоа басбинови напред, бело прање. Гитарата сегне, тоа драма беше тешка. Може да се бордам со публиката. Да, интересно беше тоа. Очи у очи. Така, да, тоа беше. Он го држи главниот пиар, така. Ние позади тоа, арматурите што се такви драма. Да, да, да. Се продава проектот напред. Така. Пошто иде квадрат, бета хаос. Пошто иде, зависи од локација. Зависи од локација. Све локацијата игра улога, ама тоа е. Тачно е. Ке видиме. Тачно е, зависи колку квадрат. Да, зависи што како може што како инвеститор да дојде некој да каже еве момци јас сакам тука со вас да видиме попоа па ќе видиме. Ние идеме у кафиќе по квадратура на плаќа. Колку квадрати? Име за албумот не кажавме за зградата последно. Еј, има чекај, тоа се у опција. Да, ај Алекси кажи. Едното е Неприсвест. Тоа е реално едноставно име. Удара, јасно е. Јасно име на сите. Сите знаат што сакаш да кажеш со тоа. Другото е Beta House. Пичке лудило. Да. Бета хаос пичке лудило. Да. Тоа е. Третото е? Третото е. Третото е. Сакаш уште доста. Доста. Али тоа не значи дека само една зграда ќе биде, може да поише да бидеш. Тоа е доста од таа зграда, толку да. Дупот дозволува. Толку. Иначе нова зграда, нов проект, нови багери. Да. Ај кај не е багера? Се успало, е. Не работи ништо. Че сега ќе го направам. Не работи. Другите инвеститори, што мислиме за другите инвеститори? Ма добро. Ајде, Алекси. Ајде да кажам делче. Македонската сцена, многу сум задоволен како се развива во последно време. Има стварно многу добри луѓе, се бавеле порано со лемење, со градежништво општо. Заварување, лепење, граделе, правеле, чепкале, сега многу добро работат, најискрено ви кажам. Изгради има. Има многу фино искачаат грувчиња, делчиња, браво. Јас сум многу задоволен од пар бендови, артисти на сценава и така на така. Има некои паѓаат зградите. Ама добро се, се уча полека. Една, два пати, три пати. Нас колку пати ни паднала? Е, ама не кажуваме тоа. Наш колку зграде ни се срушили од скопи. Бре, не треба кажуваме тоа. А никој не знае што. Сте ми го пиерот. Нема ништо паднато. Све ни бутнаа другите. Нов правец, до сега невиден. Знам дека барокот е доста присутен. Ние идеме инди, инди и реге. Тоа е нов правец, значи... Така гради. Така гради. Оп, оп, ето така. Инди реге, човече. Поп инди реге, тоа не е... Поп инди реге, да. Поп инди реге. Се пласира малце да, да направиме пенетрација на сценава со нешто така. Ти би знаел за пенетрација. По груви, да. Многу симпатично. Многу симпатично, многу симпатично. Супер, супер, сида музика на добар правец. Луѓе почињаат да слушаат. Добре. Се менја полека. Се менја полека. Добре. Добре, добре. Грмење.
После Ана, што е следното? После Ана е легендата. А? Легендата, Или Непресвест, или Спас. Да, тоа се трите следни песни, кои што се парт 1, 2 и 3. Тие може да искачат као три фрата од еднаш, три у едно да влезе. Тоа да излезе така некако може топ, да испадне, топ, ама не знаеме уште. Триплекс. Да, да видиме како ни дозвола арматурата. И да видиме квадратот по колку ќе отиде. Тачно, тачно. Тоа е многу битно. И да видиме како има интерес. Така да, да видиме прво Ана колку ќе повлече. Да. Ако сте добри може и сте три, ако не, не ви даваме ништо. Будим преговара цени, гледате. Добри се тие, се супер, супер, супер. Е, добри песни. Битовска, топ, топ локација, топ муавет, многу добро. Да, да, да. Свежи бој. Еј, Раде, он тоа. А, да, а, легендата е за неостварена љубов. Непресвест е за љубовна ситуација која си кога мислиш дека све е окей, во принцип си у непресвест и си у тешка заблуда. И после непресвест... А, легендата да не си у заблуда. Апсолутно заблуда. Не, заблуда легендата, ама ти текнуе дека си више, ти текнуе. Неостварена е тоа, сваќаш дека си. А ова дека непресвест... И последната. Ние пишуваме за, за љубовни заблуди, не пишуваме да. За некоја сакање, е, мели шо, ова избега, ево. Тачно, супер пари, се глас. Така е, така е, добро, тоа ти еш цензура ке ти до таму. А, не, на Влада нема? Цензура, бе, бе. Отвори се, што ти лежи на душа, кажеш ти. Што ти лежи цензурирата? Само турбофолк? Е, изборот турбофолк е цензурирата. Кој е тоа, ја не знам што значи. Не се слуша. Не разбирам ја тоа турбофолк. Не, изборот турбофолк не се цензурира? Ја, треба. Треба. Носителите. Рашке. Готово. А за туѓу? Океј. И што беше испас? Испас е она кога ќе ти пропаднат сите гали и ќе пробаш да се самоубиеш поради неостварената љубов, а тука кога доаѓа Бета Хаус да те спасат, да не рипаш од зградот, од спратот на зградата. Од кај нас немој да се само. Немој лош маркетинг. Лош маркетинг. Така е. Иде некој ќе ти рипне од зградата, веќе. После бедови никој не ќе ни стане. Не, не, не. Не, после ние за тоа го спасуваме тука дечкото и после си тераса. Јаме трамболини до. Тури gratis stan ќе му дадам. Gratis stan, да. Да, од нас има gratis stan. Тачно. Ама на прв спрат. Кажи да. И да рипа ништо. И да рипа ништо нема. Така. Така.